Штипското основно училиште „Димитар Влахов”, во кое се едуцираат околу 1000 ученици од прво до девето одделение, учебната година завршува успешно и за раководството, но и за наставниците и учениците. Имале и неколку инвестиции за да се подобрат условите за настава. Обновувањето и реконструкцијата на системот за парно греење, уредувањето на училишниот двор, како и некои уредувања на интериерот во училиштето. Планирани активности во наредниот период се прилагодување на училишните простории за реализирање на кабинетска настава и зголемување на опременоста на кабинетите со наставно-нагледни средства. Во училиштето имаме високо ниво на меѓусебна соработка и позитивна училишна клима. Успехот на учениците, како и дисциплината и редовноста, континуирано се подобрува. Во оваа училиште учениците и наставниците се вклучени во проекти, а стекнатото знаење го покажуваат преку бројните освоени награди по одредени предмети на локални, регионални и државни натпревари. Во однос на наградите на државни натпревари, учениците имаат освоено прва награда на натпревар по рецитаторство, втора награда во натпревар по знаење по македонски јазик и природни науки, како и трета награда на натпреварите по природни науки и хемија. Од спортските натпревари имаме повеќе достигнувања на натпревари во тенис, пливање, карате, скијање и така натаму. Во тек е и постапката за изградба на затворен училишен базен во дворот на училиштето „Димитар Влахов”, а ќе се гради со пари од владата и Агенцијата за млади и спорт. Инаку ќе го користат сите ученици од општина Штип, како и спортските клубови.